Пред влезот на Друштвото на писателите на Македонија, денеска свечено беа откриени спомен обележјата на македонските литературни и национални великани Кочо Рацин и Блаже Конески, дело на академик Боро Митричевски. На овој начин покажуваме свест за нашата традиција и грижа за нејзиното зачувување, просветлување и афирмирање. Овој чин на славење претставува поттик и потсетување на личностите и вредностите по кои се препознаваме и по кои не препознава светот, рече Раде Силјан, претседателот на Писателската асоцијација. Со градењето култ кон личностите и делата на нашите стожерници и великани, ние градиме свест за себе, за нашата историја, во исто време се поистоветуваме со делата и со нивните пораки изречени за нашите длабоки национални и историски корени. Пред Домот на писателите дојдоа голем број истакнати македонски писатели и почитувачи на делото на Конески и Рацин, а за академик Митричевски овие негови дела претставуваат и голема чест. Нашето минато да се потврдува на сите сектори, и литература, и скулптура, и сликарство, ние уметниците затоа сме. Друштвото на писателите за идната година најави и поставување на спомен обележја на Ацо Шопов и Славко Јаневски. Спомен обележје на најголемите македонски поети Блаже Конески и Кочо Рацин, изработени од вајарот Боро Митричевски, денес беа поставени пред влезот на просториите на Друштво на писатели на Македонија, поети кои со своето творештво го одбележаа 20-тиот век во македонската поезија. Значењето на двајцата поети Конески и Рацин за Македонија и за развивањето на поезијата е огромно. Тие се сметаат како основоположници на македонската современа литература. Идната година Друштво на писатели на Македонија ќе постави спомен обележје на писателите Ацо Шопов и Славко Јаневски.